И оваа година завршната сметка на буџетот во Собраниската комисија за финансирање и буџет помина експресно и без ниту збор расправа. Во документот пишува дека 2014 година Македонија е завршила со минус во буџетската каса од 360 милиони евра или цели 41 милиони евра повеќе од планираното. Приходите потфрлиле за 6%, односно владата собрала 156,5 милиони евра помалку, а во однос на расходите, владата, министерствата и другите државни институции потрошиле 115,4 милиони евра помалку или 4% под проекциите. Вкупните приходи се остварени на ниво од 94% во однос на планираните, што е некаде на нивото или малку подобро од вообичаената динамика на остварување на приходите. Расходната страна на буџетот се реализираше со 96% од планираното. Во тие рамки тековните расходи беа 2,4% пониски во однос на планираното и нивната реализација овозможи редовно извршување на сите активности на буџетските корисници. Помалку пари влегле по основ на сите приходи, даночни и неданочни, странски донации, но најголемо намалување има кај капиталните приходи. Во однос на расходите во 2014-та помалку пари се потрошиле за плати и надоместоци, за стоки и услуги, за субвенции, а повеќе за отплата на камати. Капиталните расходи се зголемиле за 6% во однос на 2013-та, но во однос на планираното во 2014-та тие потфрлиле за речиси 60 милиони евра. Бројките според Ставрески се потврда дека Македонија остварила добри економски резултати со раст од 3,8%, странски инвестиции од 262 милиони евра, намалена невработеност, големени пензии и плати и исплатени субвенции, како и долг од 38,2% од бруто домашниот производ.